بسم الله الرحمن الرحيم. Bien est ouvert, déjà. Obie est avec qui, c'est Djennetski Bahchi. Ganimet, le Djennet, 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 Lukjat i Khuan, Gjellau i Ahzan. Se në pasodra që atër njësë muslimani e ostranovaci në grijin. Se ku ima depresija, se ku ima kajde, e gjithë ato që këtë vojgjamja, i që padne në se, të zajarë në kusë se të sobraqa që i zaboravi, në gubite stresovi, në gubite grijin i sekreacijin. Kako što i prethodno napomenav, pokrovite od nove aktivnosti se doma džamija otisi, Значи, Меджлисот на джамијата, заедно со джематот, потоа фондација Зекат и КХД од 1909, која делува во Швајцарија. Секако, тие се покровители, меѓутоа вие сте учесниците, вие сте актерите на оваа наследба и на оваа дружина. Нашиот гост вечерва ќе ни се обрати со една тема. Која тема комплетно, искрено велено срце одговара според неговата личност. А тоа е тевалово, скромността, понизността, скрушеността кај верникот. Нашиот брат, нашиот колега, нашиот зет ефендија, на вистина е окитен со такви карактеристики и во Аллах, Аллах ми е сведок, јас го познавам како многу, многу скромен човек, Ало да бъде мали. Јас вечерва само инициативно решив да ме наградам, односно 5 души, од душа лично, сакам да ги наградам 5 джемакти со мојата најнова книга, а иншало тада и од другите средби че имаме исто вакви награди. Со сел иншало тада, како што го пеганар, теха де ву, теха бу, веродост теха деца. Делете хедије, подароци да се сакат. Затоа нема да ми заберите ако некој дурни е некој не, нормално, секој пат ќе имаме такви подаруци. Ја не ми сакам да земам повеќе време, му го препуштам простанато време, најавеното предавање на нашиот брат, колега Ени Стефен Мацутуски, Аллах да го награди за неговото. Бидете спокојни, рахат, опуштете се, чувствувате се пред дома, како гости на Аллах Джанеджа. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها